Собранието во рамки на конститутивната седница со 101 глас за од вкупно 117 присутни го усвои извештајот на верификационната комисија и ги верифицираше мандатите на 118 пратеници и го избра Африм Гаши за председавач на собранието. Мандатот на пратениците од стариот собраниски состав заврши. На новите пратеници кои се носители на други функции исто така им престана функцијата. На 6 пратеници им се прекинува функцијата во владата заради што владата ќе ги извршува само техничките функции до избор на новата влада. Новиот парламентарен состав ќе број 78 пратеници и 40 пратенички. Мнозинството пратеници 45 се во возрастна група од 36 до 45 години. Потоа 41 пратеник имаат од 46 до 55 години, а 17 пратеници од 56 до 65 години. Највозрасната пратеничка Мерита Колчи-Коджаджику од коалицијата Вреди има 66 години и спаѓа во последната возрастна категорија. Помладите се во далеку помал број, па така во собранието влегуваат само двајца пратеници од возрасната категорија 21 до 29 години. Најмногу пратеници според местото на лична карта доаѓаат од Чаир, 8, потоа по 7 пратеници се од Карпоши Центар, а 6 од Струга и Куманово и Тетово. Во меѓувреме, треба да се има предвид дека ова нема да е конечниот состав на новото македонско собрание, затоа што дел од пратениците традиционално преоѓаат на функции во извршната власт за време на составувањето на новата влада.